банките ќе можат да одобруваат и втор период за одложување на отплатата на кредитите. Како последица на продолжените негативни ефекти од корона кризата, Народната банка соопшти дека создала законски предуслови за банките да имаат можност повторно да воведат одложување на ратите за кредитите, овој пат до 6 месеци, односно најдоцна до март 2021 година. Во соопштението од Народната банка се вели: со регулаторните измени кои што ги донесе Советот на Народната банка, предвидено е дека банките можат на своите клиенти да им понудат и втора поволна промена на договорните услови за кредитните производи. Целта е да се помогне на оние клиенти кои се негативно погодени од пандемијата на COVID-19. Условите и начинот на промена на договорните услови за втор период на одложување на отплатата на обврските по основ на кредит треба да ги дефинираат банките. Од Народната банка очекуваат банките да имаат јасно дефинирани понуди и критериуми за одобрување, со цел да им се помогне на клиентите кои се погодени од здравствената криза. До крајот на септември завршува првиот период на одложена исплата на кредитите. Од Македонската банкарска асоцијација, во согласност со регулативите од Народната банка, се подготвуваат и за објавување на сите детали за вториот период на одложување, за кој секоја банка ќе ја објави постапката и методологијата на своите интернет страници, пошто граѓаните ќе имаат рок од 10 дена да се одлучат дали им е необходно второ продолжување. Согласно регулативата на Народната банка, имајќи ги предвид продолжените несакани ефекти од пандемијата на COVID-19 врз економијата и врз животот на граѓаните, банките во Република Северна Македонија ќе овозможат втор период на одложена отплата на кредитни производи, само за клиенти кои имаат реална необходна потреба, како на пример, останале без работа, имаат намалени месечни примања, високи трошоци за лекување и слично. Дека корона кризата има сериозни економски последици и дека голем број граѓани во недостиг на доволно информации мислеа дека заради короната ќе добијат пауза од 5 месеци во плаќањето на кредитите, говори податокот дека 70% од клиентите кои имале кредити ја прифатиле понудата на банките за одложување на плаќањето на ратите. Но со тек на време, голем дел од граѓаните веќе добро ќе размислат за ново одложување, откако увидоа колку дополнително сега им тежи кредитот по завршувањето на првото одложување. За новата втора можност за одложување на кредитите, граѓаните добро ќе размислат, бидејќи веќе имаат искуство од првото одложување. За еден кредит за кој што ратата беше 300 евра, за овие 5 месеци одложување се одложија некаде долг од 1500 евра. Но од овие 1500 евра граѓаните дознаат дека имаат 800 евра камата, кои 800 евра сега им влегуваат во главницата и за таа главница ќе им се прави нов план за репрограмирање на долгот во кој што влегуваат и 800 евра и дополнителни 5 месеци за плаќање на кредитот.